Од средновековната рударска населба Лесново до наши дни е сочуван само манастирот со манастирската црква, посветена на свети архангел Михаил, подигната од деспотот Јован Оливер, последен можен господар на Овче поле. Куполите на црквата се покриени со оловни плочи, па може би и затоа тоа е едно од најдобро сочуваните средновековни цркви во Македонија. Самата градба делува мощно импресивно, со убаво украсената фасада, обработена од делкан камен и печени тули. Внатрешната декорација на црквата е уште побогата и вонредно разновидна. Посебен квалитет представуваат иконите, што се дело на наши македонски зографи кои работеле во времето кога работеле и копаничарите. Фреските во црквата се од 14-тиот век, време кога била подигната самата манастирска црква. Живописот во неа е познат во целиот свет и објавен во разни енциклопедии, стручни книги и списанија. Ликарията е дело на зографите Михаил, Севасто и Марко. Нивното творештво се вбројува во врвниот квалитет на македонската и на византијската уметност. Централно место на иконостасот заземаат царските двери, кои се издвојуваат од другите влезни врати на иконостасот со тоа што секогаш се позлатени. Покрај позлатата, овде имаме и полихромија од црвена и сина боја. Резбарите на овие царски двери го представиле благовештението. На левото крило од дверите архангел Гаврил, кој ја носи благата вест на Богородица, а од десната страна на другото крило од дверите е представена Богородица. Според каноните на православната црква, на царските двери се наоѓаат и ликовите на пророците цар Давид и цар Соломон.
Фресбата во Свети Гаврил може да се смета меѓу врвните дострели на оваа уметност. Импулсот на Ренесансата за прв пат овде зачукал во срцата на нашите мијачки мајстори. Тие го напуштаат во обичајниот манир и во своето дело, сликајки ги сцените од Библијата, ќе го внесат човекот на собственото поднебје, покажувајки воредна смисла и познавање на неговиот живот и неговата психологија. Од библиските легенди изронуваат ликови на обичните македонски луѓе, земјоделци и трудбеници, соочени со проблемите на секојдневниот живот. За прв пат во дрвените конструкции на Лесново ќе зачука срцето на топлото јужно поднебје. Сцените од Библијата се представени во силна драматика, пред која не може а да не се возбуди денешниот посетител на Лесновскиот манастир. Овде, за прв пат ќе ја видиме играта на Салома со одсечената глава на Свети Јован Претеча, мотив што својата кулминација ќе ја постигне во манастирот Свети Јован Бигорски. За прв пат во овој манастир затреперила творечката рака на резбарот, зарежувајки длабоко во ореовината, зашто посугестивно да ја раскаже легендата за Салома и пирот на незиниот татко царот Ирод, кој седи пред богата трпеза со своите придружници. Овде за прв пат од дрвото одекнува тапанот и писка зурлата, омилените инструменти на мијаците, во чиј што ритам Салома го изведува својот танц пред трпезата на татка си. Можна е интересна сцената на ловецот, кој што со пушка кременка, што значи осовременување на мотивот, стрела на дивеч. Предаден е во полуклекнат став со вперена пушка во дивечот, изненаден и готов за бегство. Самиот ловец е представен како богато опремен со прибор за лов и одбрана. Ова е единствен пример на ваков мотив, невообичаен за православната христијанска црква, а земен е и инспириран од антиката. Овој мотив ќе се појавува и подосна на Балканот од други мајстори, но неговата реализација е далеку под уметничкото ниво на мијачките копаничари.
Од ова уметничко дело панатаму ќе се разнесе славата и легендата за Петре Филипович Гарката од село Гари и за неговата резбарска тајфа. Самиот тој запишува. 1814-та знати се когда се тембло у церков согради и украси три лета маистори ги правиха, излезе 22 кеси, 11.000 гроша и 1500 прочи харч. Петре Майстор од Дебре рукою. Слободно може да се рече дека со уметничката резба во Лесновскиот манастир започнува нова етапа во ова уметност во Македонија. Зашто, пренесувајќи ги библиските мотиви и легенди во Ореовината, уметникот всушност се свртува кон животот на собственото поднебие, навлегува во животот и човекот на просторот во кој самиот живее и создава. Посредна близина на скопската тврдина Кале, некаде кон крајот на 17-тиот или во почетокот на 18-тиот век, е подигната црквата Свети Спас. До незиното градење дошло најверојатно по големиот пожар што го направил австрискиот восководач Пиколомини во 1689 година. За овој настан постојат две верзии. Едната вели дека воинот не сакал да им го отстапи на турците поради неговото богатство и изобилство во храна, а според другата, во градот завладеала чума, па поради тоа дошло до опожарување на целиот град. Црквата Свети Спас од надвор е забележлива по камбанаријата и високите оградни зидови. Заедно со околните градби, внатре во дворот, таа подсетува на вообичаениот манастирски амбиент. Надворешниот изглед на црквата е обична градба, која не би можела да се одвои од околните стамбени згради, особено од оној тип што се подигнати во 19-тиот век, а и порано. Својата архитектурна форма, црквата Свети Спас има основа на трокорабна мала црква, длабоко вкопана во земјата, што изразува желбата на турските власти да биде посочено робството на христијаните. Thank you.
Иконите на иконостасот во црквата Свети Спас се дело на повеќе автори иконописци, работени во различно време. Меѓутоа, повеќето од иконите се од времето кога бил работен и самиот иконостас, а едно од нив, која се наоѓа на целиванието, е дело на зографот Дичо од селото Тресонче, еден од најдаровитите во 19. век. И другите икони се дело на познати мијачки иконописци. Централно место на иконостасот заземаат царските двери, на кои мајсторите им обрнувале посебно внимание при обликувањето и компонирањето на сцените од Библијата. Покрај прикажувањето на благовештението од страна на зографите, оваа композиција ја разработуваат и резбарите. Истото е и на дверите во Свети Спас. Тука се наоѓаат и скулптурите на царовите Давид и Соломон, кои како пророци го навестуваат доаѓањето Христово. Во долниот дел на царските двери, копаничарите од река изработили уште три сцени, и тоа Рождеството Христово, посетата на Богородица кај Елисавета и сретенијето на Богородица со Симеон, кога таа му го предава малиот Христос.
Иконостасот во Свети Спас представува ретко виден приказ на композиција од Стариот и Новиот Завет. Композицијата «Хананскиот грозд» или «Враќањето од Хананската земја». Во оваа сцена, мијачките копаничари во преносна смисла сакаат да го прикажат богатството на Македонија, нејзината плодородност, а луѓето ги представуваат во мијачка облека. Импресивна символика гледаме во ликовите на гроздоперачот, чија што кошничка е помала од гроздот што го откинал, како и во ликот на човекот што ја зарежува виновата лоза. И по лик, и по облека, тоа се луѓе од Балканскиот југ, луѓе од македонското поднебје. Висока драматика е постигната и во композицијата «Жртва Аврамова». Овде, Аврам на својот Бог му го принесува како жртва единствениот свој син, зашто тако било неговото ветување. Неговата намера ја спречува ангелот, кој надлетува над него и му покажува дека за жртва треба да го поднесе овенот кој се наоѓа во негова непоследна близина. Двете колони, лево и десно од царските двери, на нивната челна страна, се илустрирани сцени од создавањето на Адам и Ева, нивниот живот во рајот, сторениот грев и истерувањето од рајот. Во уметничкиот третман интересно е да се напомене дека доаѓа до израз психолошката драма на целокупниот настан. Очигледна е врската на внатрешното доживување со изразот на лицето, како и успешното композициско обликување. Thank you.
следејќи го својот усет за драматика, развивајќи го до максимум во поделни сцени. Мијачките мајстори не пропуштиле да ја раскажат со свој јазик и приказната за Свети Никола, кога овој во последниот миг ги спасува тројцата војници од намерата на джелатот да ги екзекутира. Црквата Свети Спас наидуваме на врвни уметнички дострели на мијачката резбарска школа. Овде доаѓа до израз вистинската полифонија на нивниот уметнички израз, кој се распнува од поетично до драматично, од строго реалистично до ирационално, од наративно до психолошки продлабочено согледување на човекот, на просторот и времето во кој уметниците живееле и создавале. На последната табла од иконостасот, авторите ги изработили и своите ликови, што било спротивно на црковните канони. Тоа се ликовите на Петре Филипович, Макарије Фрчковски и братот на Петре, Марко. Над нивните ликови тие оставили и надпис кој гласи: Први мајстор Петре Филипович од Гари, Макарија од Галичник, Марко од Гари, Дебрани, од Мала река, 1824.